Makedonski koreni. Podržano od Makedon Beton. Да ги поздравам слушателите на емисијата Македонски корени. Посебно задоволство ми причинува јас како иницијатор на емисијава Македонски корени денеска да ја водам оваа емисија со господинот Ристо Поповски, кој живее и работи во Германија, поседува најголема архива за Македонија и библиотека со повеќе од 10.000 книги. Таа е достапна до секој македонец, исто така и до мене. Многу работи научив од него, се уште учам и се надевам дека ќе учам. Со нас ќе биде господинот Ристо Поповски, автор на повеќе книги, меѓу кои е Александар Македонски, Македонизам, заедно и име напишано со Пандил Костурски, исто така и Филип II Македонецот, со Ангелина Маркус, и последнава книга која издаде, Клеопатра VII Македонката, а воедно работи сега на неколку нови книги. Не спомнувам тоа што ги има издадено на германски јазик, до сега кажав овие книги што ги има издадено на македонски јазик. Ме причинува задоволство, добар ден господине Ристо Поповски, да ве поздравам од моје име и од името на слушателите на Македонски корен. Добар ден, здраво живо македонци и македонки, ќе ми биде големо задоволство да ви ги пренесам сите моји сознанија што ги знам за Македонија и македонците. Оддавнина ние имаме проблем само од еден единствен град, од Атина. Би ве запрашал за омразата на грците према македонците. Која е причината? Па причината е тоа што Грција е вештачка творевина. Кажавме дека 170 години стара, таа е со цел за да ја уништува Македонија и да ја краде незината историја. Пошто големите сили ја формираат на југот од македонскиот полуостров, тие и ја дадоа целата македонска историја на незе и ги поврзуваат со антиката. Меѓутоа, грците немаат никаква врска нити со антиката, нити со нешто што е направено во антиката. И сега се тие задавалеа со делот на Европа во на Средоземното море. Многу јако ги поддржуваат на грците и ги форсираат со голема помош. И сите околу нас, другиве државечки што се формирани, тие се со цел формирани да се прават игри за да ја снема Македонијоти. Ако Македонија постои, тие не може да го лажат светот. Да. Значи, тие има донесено заговор против Македонија.